Наиве, сега и кажувавме на Ива дека има реприза, знаете, некаде околу полноќ на Урбан Тајк и се разбира, сите материјали и интервјуа ги имаме и на нашиот YouTube канал на ТВ21, во плейлиста ќе одите на Урбан Тајк. А ако не, исто, ги, така, ги објавуваме на нашата Facebook страна, ги тагнуваме гостите така да лесно и едноставно можете да ги прегледате мисите доколку не сте дома во овој период од денот. А можете и фолоу на Инстаграм, кога веќе сме знаете кај бесплатниот момент на рекламирање. Ви благодариме многу. Имаме супер гостинка, талентирана и тоа како. Млада, да. Млада. Доправо ја чека незиното време. Доправа. Доправа. Доправа, кажам. Дали тоа се србиза? Признај дека го вежбаш през името. Колку пати до сега го повтори незиното презиме? Па едно 4-5 пати на телефон ни требаше време за да го нели искуцам и да го абсорбирам во мојата глава, но добра. Дали нема е запомнато? Стейлар. Така беше, не, не го погреши, знаеш. Не, не, ајде уште еднаш. Ај, кажи го ти, зато ти реков запамти го. Сања Здјелар. Хрватско презиме. Повели Сања. Хрватско, друга, не ли? А другарко со виолината. Хрватица. Да. Српско, да. Да, може. А српско, добро, добро. Добро ве, најдов. За прв пат се кај нас така. Во Урбан. И еве, конечно. Така. Што говоривме. Ама не си сама, имаш друштво, гледам. Да, со мојата пријателка од малите години. Како се вика пријателката? Па, сега, вака нема некој име, ама се надевам кај најдам. Виолина универзална. Да. Може така. Виолина Здјелар. Да. Може така. Ајде да ќе започнеме од почеток, а почетокот е кога се всушност твоите почетоци? Почетокот е не пазиме за прежањево. Почетокот е кога се твоите почетоци? Да. Ајде на почетокот да зборуваме за твоите почетоци. Е така. Вака како сега се здружи со овој инструмент? Дали тоа беше наметнато од твоите или пак желбата ја пројави сама? Вака сега јас немав некоја желба, тоест не изразував некоја желба за музиката. Брат ми многу пееше. И самите родители како да го поттикнат во тоа што го прави, го запишува во музичко, ама немаше некоја желба. И во сега сила му доаѓа некако, ајде, па, не, учи, да, се така, па, па добро, нека се обиде, да, да. Ама не пројави некоја желба и сега, да не биде како за джабе, ме праша дали сакаш ти да пробаш. И јаве во тој момент како, не, ај ке пробам. Е, еве, пробав и еве сега. На колку години? На 6 почнав. И со 7 години веќе почнав да свирам. И колку години веќе пробуваш да свираш? 10. Не пробува, свири. Да, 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 да. Си се разбираме с вас. Да, да, поправам. Интересно е ова како непланирано на некој начин излегуваат работите, ама како викаат, веројатно ништо не е случайно. Не е случайно, да. А денес, брат, ти помага во некој дел? Тој целосно се откажа од музиката или како? Па не баш, си пее некогаш така дома и се што ќе свирам дома, он више го резонирал и некогаш така знае како да ме следи. Да, да ме следи. И да, тоа. А не ти вика онај момент, е, Сања, Сања, требаше јас да си свирам на виолина? Па се покајали во меѓувреме, па не? Па не, он си тренира бокс и баш е успешен во тоа и му посакувам се најдобро. Има кој да те брани, тоа е да, најважно. Тоа ти ќе свириш што ќе брани, тоа е компензација. Така. Ти ќе свириш кога тој ќе е во рингот, да, знаеш, онака да го јачаш. Така, да. Еве да го поздравам сега. Да. Доколку ме гледа. Сигурно те гледа. Правиш интересни кавери. Така, на YouTube ги ставам. Имаш свој YouTube канал, така? Да. Да можеш да си го кажеш слободно за да, Сизи, значи да. Си празна места Зи. Тоа излезе од почетната буква од моето име С и нели од презимето З и како нешто интересно Сизи го направив. И гледам дека доста ме поддржуваат и тоа ми е како еден вид на поттик да продолжам уште еве да правам. Тоа баш излезе како непромислено. Така. Немав некоја желба така да правам нешто кавери, ама во последно време гледам нели во Америка се доста актуелни тие работи и викам зошто некој еве да не проба од Македонија. И еве почнав и се надевам ке раснам така со каналот. Оно што е интересно, публиката многу добро влијае на твојата музика и некако така, па новите генерации ти знаеш да свириш не само на класична музика за која што не сте да, обучени, туку напротив шарате со стилот, така, знаеш да, нешто современо. Да, сега во последно време правев кавер на Не ми дава мир. Таа песна од екипата на Urban Records. Тие, тоест новата публика знае помладата публика. Ние ги поздравуваме, тоа се наши така, драги пријатели и соработници. Така, еве поздрав до нив.
Не ми дава мира Андрей Тракер. Тракер, така. Поздрав, че? Да. Дойди ни в емисия да чекам. Пак, да. И стварно са дичките онака урбани. Да, да, баш. Създаваат нещо ново, нещо нали к тебе, па некако убаво сте се усогласили. Така. Да. Заедно и со Йосиф има. И со Йосиф. Да, справев и од Држиме буден од Йосиф. Исто од Моет, таа има најпозната. После има на многу правев од нив. Не ми секогаш ќе слушнеме нешто, ќе слушнеме. А требаше на страна виолината и музиката забележувам некои пердувчиња нешто. А, така да. Интересно, ова е дел од стајлингот, да, има некој посебно значење за тебе? Па не, баш ама ете се трудам по нешто да ме знаат како нешто да имам така. Како му обележе, да. Елемент. Да. Се сите ова ќе ги асоцира на Сара Мейс, пошто нели она пердувчиња така. Пердувча. Ама, ете. Так. Ама, ова е за свирење на виолина. Да, не го правам во секој дневно. Да, баш, баш. Убаво ти стои во секој случај. Благодарам. Имаме аудио од еден твој кавер, кој што ќе ни биде како подлога за така. Твој настап, нели, да. Тука. Јас лично би сакал да го слушаме тоа сега, затоа што ќе имаме време за муабет. Може да се станам така. Може да стане слободно. Режија, ако го имаме само подготвено файлот, аудио файлот и ако може убаво да пуштиме тука тон. Аудио и видео сега на нашата сцена. Две во едно. Да. Сања, уживајте, намести си се, Сања сцената е Сдиелар, твоја. Сања Сдиелар, да не забораваме. Да. Сања Сдиелар. Само ако може тонот да се слуша убаво. А ние да уживаме, уживајте вие пред големите мали екрани. Ова е тој момент кога водителите зборат додека режијата пушти. Само да е луксус, да е комфортно. Веќе не осекам болја, ко да ме погледна бол. Сме лидере многу на раните сол. Сме немале колку што имавме сол. И сега баш се ни е добја, ко да ме погледна бол. Немаше простор за сози, да си ме асфалт отворија. Улица знае за моите ранија, не ке врат ништо да зборија. Се скупи као ромен, телефонот ми звони го. От ми си пач ново и ново ли си че будело. Знам се ке биде ворец, за сите рани си помое. Је вечер се за нас, а тоа ми треба. Еден живот у нас, ја не знам да тадам само цел. Ваша волен може, од кока трне нозе. Знам се ке биде ворец, за сите рани си помое. Је вечер се за нас, а тоа ми треба. Еден живот у нас, ја не знам да тадам само цел. Ваша волен може,
беше кръва ме мило. Сека е чест. И хубаво звучи. Добре. Реубаво звучи. Макава живо. Да, да. Не знам баш, ама пошо я дома си ги правам, нели, аудио тие работите и си го случвам и по друго ми е него вакава живо. Прв пар ми е вакава живо да е свирам. Реубаво е, затоа што имам и добра акустика во просторите, да. Никако убаво го долови целиот момент. Благодарам. Ние те слушавме со искуството и навиката на овај звук, супер беше. Благодарам. Надевам и на телевизија мога ќе звучи вака. На телевизија уште хубаво, верувај, ќе видиш на снимката. На телевизија единствено што изгледаме со плюс килограми поради камерите. Да, знам тоа. Да, и евентуално јас ако изгледав на самиот почеток како робокап, тоа е ради овие подпунки и ради тоа што колегата не ми кажа. Ама морам вака да седам за да изгледам послабо, така? Режија, да? Тоа е затоа што сака да ви најави дека неделава ќе имаме роботи. Да, во четврток. Така што да, следете не, затоа што ќе биде многу интересно во секој случај. Сделар. Така. Мислиш дека името, презимето имаат влијание за некој како се класира, како ќе успе? Па мислам дека да. Не знам се искрено, ама според некој моје мислење мислам дека да, пошто така необично малце Сања Сделар. Да. И мислам дека ќе ми придонесе нешто тоа. Се надевам. Највеќе од секој ти придонесе е твојот талент да го надоградуваш, постојано да вежбаш, никога да не го оставиш овој твој драг пријател. Да. Секојдневно. Па пријател, пријателка исто. Да. Не кажа дека е пријателка за тоа. Пријателка. Да не му го смениш пола. Кога колегата ќе се замеша во емисија во живо, ако закашлај се, закашлај се. Ти реко вода да ми донесеш, ти не ми донесе. Ти вака со другарките, ти носат вода ако им побараш? Па да. Добро, гледаш. Не ми побара ја, но ама ова ти е за да ти вратам за попунките. Ако ме снимам, издржим ме уште 10 минути, така да издржи, можеш. Дај си предизвик, задача за себе, само да издржиш. Само сакам да ви го пофалам студиото. Пред да видам тука, бев како, леле, кој знае колку трема, ке јам, ама сварно многу е опуштена убава. Да, да, дури никогаш и ние се забораваме пред камери, дека сме во живо, знаеш. Али тоа е таа енергија и веројатно... Сварно многу ме е убава тука. Да, ти благодариме. Обично гостите ни викаат дека е многу по-големо изгледа во живо, за разлика од фотографиите и на снимка. Да, да. Имаме простор, кружи енергија овдека. Па може да кружиме околу цело студио на пример. Да, со гостите да трчаме во круг, знаеш? Не, она ги викаме гостите и да што има ново, да инаку ова ние ледот, па тука ние влегуваме во студио. Вие били за месеци ги имаме. Тука се камерманите. Денеска со јакни камерманите, топло е денеска. Тебе како ти е времето? Супер. На млад човек секогаш се му е супер. Не, да. Не, дури малце топло. Да. Дури малце топло, малце. Добро, тоа е малце од адреналинот бидејќи си, нели, да. На и првпат ми ова вака сама. Да. Првпат е вака сама на телевизија. Да, сум била два пати, ама не скроз вака сама, туку од нели од школа што ми се вака на звон тие голем онмар така. Да. Како текнува? Како е поголо сама или со друштво? Па, искрено сама. Само не, да. Што мислиш, ке си кажеш? Да, да, и нема мешање, нели, од другарчењата. Да, нема кој да ти дофрвува. Да, и потоа да те зезаат после емисија. Тоа е тој момент. Да. Така, тој другарот мој овдека, од моја десна, ваша лева, така прави стално, постојано. Се извинувам. Секога забележуваш дека гласот ми се фаќа може да продолжи со емисија. Не ме остави намерно. Ама ти ме па намерно, ако правам, ги користам минутите. Сега да те прашаме само. Кои следни кавери, на кои песни сакаш да продолжиш да правиш, да свириш? Сакам, сега планирав во брзо време да правам на Maroon 5 на Girls Like You. Така. И после тоа не знам, ќе видам. Shallow на Lady Gaga и Bradley Cooper? Па, некако сите дека... Или премногу ти е скомерцијализирана? Да, сите почна. Искрено не сум ја слушнала. Треба да ја слушнам. Слушнија баш. Да, може би ќе можам, пошто... Нели на дечкиот Urban Records они повеќе со битови, тоа е стварно многу тешко за виолинист да го направи.
И, ама ете, така се потрудив. Мислам, сега не име на секој тешко, ама по-тешко е така на битови да правиш. Па како нешто не свое. Мешаш, да, да, микс на музика. И сега нема да запреш овде. Не. Ке продолжиш да другаруваш со инструмент. Па себе си за 10 години од сега каде се гледаш? Гледам, да кажем, еве во една огромна концертна сала, исполнета скроз. И се надевам ќе правам некои многу добри концерти. Да, ама современи, урбани некако. Така, урбани. Во поинаков стил. Не само класична музика. Да. Иако класичната музика не е за поценување, да, да, да. Тоа е особено е важно да зборувам уште, да ти да го врати гласот. Додека не добивам вода, зборувај. Слушай, ќе отидам по вода да ти донесам, ама вратата е затворена. И јас сум платен и јас ќе зборувам. Ај, да, да, да. Ај, на малце. Ги знаеш ли Бонд? Девојките кои што четири девојки, тоа ме интересира. Ама ти е на виолина бе или на виолончело? Виолина и виолончело има. Евентуално да не едната има виолончело, ама... Трите на виолина би беа мене гости, Trinity Strings. Да, Trinity Strings, верувам, ги знаеш. Тоа е некако многу супер комбинација, има наистина некоја посебна енергија. Си размислила ли за некоја таква верзија? Значи да не играш сама, туку? Да, сум размислила и... Ето е... Во потрага сум, да кажам. Да, така да направам се... како нешто исто така. Да се спојат енергиите, да, да не се работи со секого, мислам, во лично искуство зборувам. Сепак, мислам дека кога ќе успееш сам, е по... Сладко. По-убаво, да. Како да кажам. Трофеот е само твој. Да. Ама ако ти треба некој што... Ако ми треба слободно, еве, повикам. Знаете, рабука, спасијам. Може да правиме бенд. Да. Тоа сега беше многу и тапане. Телефонска бројка го оставам во режија. Драги мои, јавете се хонорарно, свирам по свадби. Чукам односно како ходи тоа. Тропаш. Тропам, да. Да, чукам. Кога не си на емисија. Да, да. Да кажеме само како си во однос на образованието? Сега сум средно музичко училиште, Илија Николаевски Лој, втора година. Во класата како професор? Аспару Хаджи Христов. И ето го поздравувам и мојот професор, навистина еден урбан професор, како да кажам, секогаш знае да ме насмее, да ме расположи, стварно супер професор. И многу сум срекна што сум кај него. Така. Обично виолината е инструмент кој што брзо се пополнува секогаш квотата. Зошто има толку многу интерес за виолина и истовремено сепак ограничен број на луѓе кои што ќе може тоа да го учат, да го студираат. Па, мислам дека клавирот и виолината се најбарани, така инструменти на секаде во светот ги има. Зборам исто за во филхармонија, секогаш е пополнет број виолинисти, така. И сега, зашто не знам. Па виолинистите всушност се најбројни во еден оркестар. Кога го гледаме, највеќе виолини има. Да, најмногу прва втора. А всушност родителите веројатно сакаат да ги запишуваат децата на виолина затоа што се подобрува концентрацијата и децата кои што свират на виолина многу добро решаваат математички задачи. Многу брзо сум истражувала и на тоа на тарабука. Да, да, на тарабука ги отвара чакрите тарабуката, значи не знаеш. Еве, од режија те побиваат бидејќи во режија имаме луѓе кои што се музичари со виолина. Добро, е тоа дека оваа врска нема. Не има, нека изгугла баш добро да види дека на вистина виолината е подобрува концентрацијата, тоа е научно докажано особено кај дечињата Јетон. Да, Јетон, дали е така? Истражи малку ова истражувачко новинарство. Само дали е така да провериме. Добро, се сакаш да ме скараш со режија во емисија во живо? Што сакаш да направиш? Јетон не знае математика. Како кажавме математика со што иде? Побрзо подобро ги решаваат задачите и имаат подобра концентрација, значи мозокот им е поразвиен на дете кој што свири виолина и дете кој што не се занимава со музика и бидејќи докажано е класичната музика лечи дури во најтешки психички болести, психијатријата тоа го потврдува, ама ајде сега отидовме некоја друга тема. Тоа да. Може да се консултирате со мене, јавете ми се на телефонскиот број ќе ви испишам доле. Што? Што ти зборат од режија? Сега ме оговараат. Срамота, срамота. За виолината било препорачливо да... Е, колко е убаво вака кога ви кажуваат од режија? Ајде, нека. Сака да ме побијат, ајде. Не,
ова не е побивање, се согласуваме тука ја смируваме топката. Дека на бебињата е препорачливо да им се пушта класична музика, например Моцарт, да. Затоа што му влие на развој на мозокот, се разбира перцепцијата и така натаму. Но за тоа во некоја наредна тема која ќе имаме здравство, сега додека ни е Сања тука да ја искористиме, може ли да слушнеме уште нешто од тебе? Само една не прати, сега нешто така. Ова ќе биде во живот целосно. Ако треба тропање, само кажи. Ние тука сме те следиме во позадина. Ај, ова маца Girls Like You. Ајде, може. Е, супер, може. Ке пееме ние? Или може директно од на... рефрена? Доставиме на професионалците. Ке оставиме да на... Ке оставиме да прекнеме настапот. Да, кореографија. Ајде уште еднаш. Имам... Спаси, ја измисли како беше кореографија. Вака, вака, ама по ритам одам сега. Кореографијата сакавме да ви ја покажеме ако може овој кадар. Ама добро, сега следна прилика не може тоа еднаш само да покажа. Еднаш и потоа не може да се повтори. Океј, кажи ти се понатаму плановите, секако средно ќе завршиш. Так. Дали планираш образованието да го продолжиш? Да, сакам Делина во музичка академија во Словенија да се запишам. Браво, денеска зборувавме Словенија. Браво. Каде во Љубљана? Сакам таму искрено, затоа што Словенија е една од поубавите така земји. И ми се свига така, пошто е помала, нема толку население. Да, 2 милиони, како е нас исто. Да, и затоа, слично, како слично, тука. Слично, само да. Почиста и почиста, да. Да. И културата, нели, ета... Е на високо ниво. Да, на високо ниво. Да. После завршувањето на факултетот? Е, тоа не сум размислувала, ама... Како ќе ме однесе животот така? Како ќе однес? Да, значи, оставаш на да. Моментот. Да. Да. Најважно е сега да уживаш во сите моменти, секој така. Ден, да си правиш да ти биде убаво, весело и некогаш, кога ќе подостариш таму, да се раскажуваш на твоите деца така. И внуци што се си правала. А правиш многу, навистина. Да, ти благодариме многу што денеска... Јас ви благодарам за поканата и сварно ми го разбавите денот. Ова не значи, ова навистина не значи. Да. Да и... Искрено уживавме во сето ова што друштво, ти го правиш. Да. А уживаме кога имаме музика, така што и денеска ќе завршиме со тоа. Нека биде избор на режијата. Па не знам дали има време, 6:18. Спасија се буни, а не комуницира со режија. Тоа се денеска јас сум главен. Значи, два бона ќе имаме за крај, може? Браво, може. Со која песна? Ќе видиме сега во момент. Не ми дава мир, може. Не ми дава мир, може и ќе кажеме довидување. Да, ќе се видиме утре. Чао, чао, чао.